излегуваат представници со различни ставови, дали треба нели да се гласа уште од денот на референдумот, некој излегува, некој не гласа, гласа. Тоа беше против. Најмизерниот. Но и сега значи, еве, околу ставните измени. Гледате на референдумот на 30 септември го видов најмизерниот политички потек на Мицковски. Што направи он? Он во 11 часот објави дека нема да гласа. Зошто? Затоа што во 10 часот веќе се знаеше дека нема да има цензус. Да се видеше дека ќе има цензус, ќе отидеше да гласа и ќе кажеше јас гласав против. Они беа договорени да направат цензус. Тоа е она што сега Мичел му вика ние сме разочарани од ВМРО. Нели ви кажав повеќе пати дека тајно се договараат со Заев. Еве, добро, ама вашите ставови што е спотер, на човекот што е спотер, тоа е овој градоначалникот на Кавадарци, сега него го плјукаат сите членови, а никој не може да свати дека тоа игра агендата, затоа што не смее Мицковски да се појави во тие преговори. Се е сосема јасно.